pa za nas je golemo iskustvo ona što nije sme go naučile da go pokažeme pred našite kolegi v Pirot, a isto tako i ona što tije go работат, da go prineseme kaj nas v Makedonija, v работата со нашите паралелки на француски јазик. Слуштавме дека Пирот има богата заработка и ние со задоволство ја прифативме поканата да бидеме гости по повод 135 години од постоењето на гимназијата во Пирот. И се надеваме на понатамошна заработка.